Поради неинформираност и слаби проекти, Македонија не ги користи доволно европските фондови. За таа цел владата ќе изработи нов мастер план преку кој ќе може полесно и поефикасно да се искористат фондовите кои ни се на располагање од Европската унија, информираше вице-премиерот и координатор за ИПА фондовите Бујар Османи. Бројките покажува дека Македонија нема да ги искористи 119,7 милиони евра од европскиот инструмент ИПА 1, а новата влада прави напори до крајот на годината да се искористат 30 милиони евра, бидејќи доколку не се реализират проектите, ќе треба да се финансират со буџетски средства за 2018 година. Покрај ИПА 1 во тек е реализација, тоест програмирање, утврдување на проекти за реализација на пакетот ИПА 2. Каде на располагање за годините 2014-2020 се ставени 644 милиони евра средства на даночните обврзници на членките на Европската унија. Од овие средства 67% или 445 милиони евра веќе се програмирани, што значи дека се веќе утврдени проекти за реализација, односно распределени за натамошна имплементација, а во моментот се работи на програмирање на уште 172 милиони евра. Како позитивни примери на искористеност на европските фондови, Османи ги потенцираше проектите за реконструкција на железничките станици, подобрување на капацитетите на бројни институции како МВР, Заводот за статистика, Царина, УЈП. Министерот за финансии Драган Тевдовски потенцира дека од ИПА 1 се склучени договори за вкупно 304,2 милиони евра. Не се искористени 119,7 милиони евра. Најнизок процент на искористеност на средства има ка ИПАРТ програмата од 33,3%. Вкупната вредност на исплатени средства од ИПА 2007-2013 заклучно со денес изнесува 216,5 милиони евра, односно 49,8% од расположливите средства. Досега во рамките на ИПА 2007-2013 година се изгубени 119,7 милиони евра, а се утврди дека постојат ризици за губење на дополнителни 33 милиони евра. Затоа владата прави напори за посилно ангажирање на сите капацитети во функција на поголема апсорпција на средствата и подобрување на пристапот на земјава кон нивно користење. Покрај ИПА 1, како што беше посочено на пресконференцијата, во тек е реализација на ИПА 2 за период од 2014-2020 година, со која се ставени на располагање 644 милиони евра. Од нив, како што рече Османи, 445 милиони евра или 67% веќе се програмирани, односно се утврдени проекти за реализација, но над 40 милиони евра се изгубени во фазата на програмирање поради непостоење на квалитетни проекти.